Македонскиот пазар пред Велигден е снабден со доволни количини на јајца. Од страна на Стопанската комора на Македонија велат дека јајцата се достапни во доволни количини во трговските маржи, пазари и фармерски продавници. Во просториите на комората веќе е одржана и работна средба помеѓу компаниите од овој сектор, членките на комората, како и претставници на ресорното министерство предводени од министерот за земјоделство, шумарство и водостопанство Цветан Трипуновски. Најголемите производители и извозници на јајца најавија активна соработка со дистрибутерите и трговците со цел да се дозволи зголемената побарувачка во овој период од годината, а притоа цените да останат на конкурентно ниво во согласност со пазарните трендови. Ресорното министерство и надлежните институции ги следат состојбите и се подготвени да преземат мерки доколку се јави потреба од дополнителна стабилизација, велат од комората. Она што посебно истакнуваат од комората е граѓаните да внимаваат на трајноста на јајцата при купувањето, како и да се провери нивното потекло.